К15! Батка, виде ли овие од денес шо убаво напиша? Виде, виде. Виде, а овие од вечер после од Нова Македонија кој им одговори? Виде, виде, и од Фокус Капак сум се одушевел, бе, човече, препуцавање до даска. Виде. Виде, бе. Ајде. Слушај, бе. Виде. Слушај. Знаеш кој е? Немам појма. Слушај. Појма немам. Отпишај, бе, торко. Слушај, а виде ли овие од Фокус после кој напиша, овие од вечер отворено писмо и овие од денес Капак после? Виде, бе, се видо него. Ти се имаш ли видено каков си, бе? Зашо, бе, шо ми фали? Бе, тапа си, бе, човече, знаеш од кога си ваков залиптавен? Ништо не ти се разбира што зборуваш. Ќе ме пушти, бе, батка, еве си земав кувано винце од повардарија, ќе ме пушти за два дена. Ич не, немај гајле ти. Море, убаво што си пиеш кувано винце, ама зошто да не идеш на доктор, да се оздравиш убаво, да можеш и ладно да го пиеш и Батка, знаеш. Грота е златно вино. Кој ќе иде по клиники, по доктори, по инекции, бе? Ти ќе ме пушти, бе, за два дена, нема гајле. Море, јас имам човек на клиника, дај ќе те видим, ќе те намачкат нешто, апчиња ќе ти дадат и лачи, воа, ноа, за 24 сата ќе те пуштат. Батка, знаеш дека не поднесувам клиники, бе, не можам. Ти имаш комшија доктор над тебе, бе. Имам, овој горе, да. Ами шо не отидеш горе, речеш: „Доктор Чук Чук, извини, комшија ти да немам, извини, молим те, грлто ме боли, ако може.“ Да не е незгодно време, бе. Ама, ајде, иди, ќе те почекам јас тука, ајде, иди, заче сега тропнам на човек, тука сум јас, ајде, не одам нигде. Ајде, ќе го прашам. Оди. Комшике, извини, баш ти тука е. Тука е, ама ќе искача за 15 минути. Дојди покасно малце, ајде. К15!